Име на предметот: алабастер вазна. Период датација: 19 век. Потекло: Западна Европа. Импорт. Материјал и техника: алабастер, рачна изработка. Димензии: 20 сантиметри на 21 сантиметар. Кратка приказна и опис. Украсна плитка вазна со кружна форма на една нога, која е поставена на шестоаголно постолје. Вазната е изработена од алабастер, што е всушност минерал или мек камен, кој уште од античко време се користел за изработка на украсни артефакти како и скулптури, бидејќи бил лесен за обработка и резбање. Зборот алабастер доаѓа од грчкиот збор албастрос, чиј буквален превод е вазна од алабастер, како што е и нашиов предмет. Музејската алабастер вазна е спој на сето горе наведено. Не само поради материјалот на кој е направена и нејзината намена како украс, туку и поради нејзиниот изглед кој потсетува на античка вазна. Генијалниот мајстор, добро познавајќи ја историјата на алабастерот, како и античките форми, на горниот дел, по целиот надворешен раб, изрезбал големи цветови и гроздови, кои изгледаат како да се малку овенати и паѓаат преку вазната. Нивните дршки надолу се слеваат кон постолјето во вид на извиткана спирала, со завршеток во форма на три делфини, чии клунови го допираат шестоаголното постолје. Вазната била изработена во 19 век, во период кога сите гранки на уметноста, меѓу кои спаѓа и применетата народна уметност, црпеле инспирација од антиката, од што повторно можеме да заклучиме дека ништо не е случајно во нејзината изработка. Меѓу покуќинскиот предмет од тој период, пристигнати во најголем дел од Западна Европа преку Солун во Битола, тие оставаат впечаток на предмети од златното античко доба. Меѓу нив спаѓа и нашата вазна, која красела некои од многуте богати битолски домови, пред да го најде својот втор дом во градската соба на Битолскиот музеј.